Самиот конкурс за војници, да, има најголем интерес, преку 1700 луѓе се пријавија, сѐ уште траат, би рекол, тестовите физичките завршија, лекарски тестови се прават, бидејќи многу луѓе беа, треба да го завршиме целиот процес и потоа да дадеме решение на оние луѓе што ќе бидат најдобри за да почнат со работа. Но има голем интерес, има навистина голем интерес, сега имаме избори, па потоа ќе размислуваме за нови дополнителни кадровски решенија, но исто така отвараме и позиции за во министерството. Многу луѓе заменуваат во пензија, мора да обновиме со квалитетни луѓе, постојано да има динамика, бидејќи ни треба квалитетен кадар во министерството и навистина како една од најдобрите институции, барем по перцепција на граѓаните и она што навистина се трудиме и ние како министерство и армијата да го доловиме со транспарентност, со чесност, има голем, голем интерес и навистина ми е драго, бидејќи се препознава дека Министерството за одбрана е една од најдобрите институции. Но што е важно да ги следиме сите оние чекори што ги прават и западните земји, НАТО што го прави. Добро е што примањата во министерството се на едно солидно ниво и затоа има и плус интерес да се пријавуваат млади луѓе, но тоа е, се разбира, добро за армијата, добро е за нови кадри. Од друга